Ослободувањето на Зоран Верушевски од притвор и откажувањето од предметот пуч беше јасен чекор на СЈО во насока на заштита на криминалците кои заговараа граѓанска војна, украински сценарија и крв до колена во Република Македонија. Народот ги прочита нивните намери и се крева против редефинирање на државата. Заев е исплашен и знае дека нема да помине реализацијата на платформата од Тирана преку воведување двојазичност на целата територија, менување на банкнотите и плановите за промена на химната, грбот и знамето. Граѓаните нема да му дозволат да ја претвори Македонија од мултиетничка во бинационална држава. Секогаш кога Заев е во паника, се активира СЈО. Затоа Катица Јанева излегува на пресконференции со измислени и фабрикувани случаи. Мислат дека така ќе го покријат срамот што го нанесуваат на земјата. Со секоја своја постапка, СЈО потврдува дека е алатка која треба да му помогне на аболицираниот криминалец Зоран Заев во разнебитување на државата. Последниот нарачан атак од СЈО претставува и атак врз медиумите кои не се под контрола на СДСМ Сорос. Проценката на СЈО и СДСМ Сорос е дека на тој начин ќе ги заплашат и ќе го сокријат пазарењето со државните и национални интереси од страна на Заев. Нема да ви помине, ниту ќе ви биде заборавено. Веќе сте прочитани, народот се буди.